Италијанските лозија повторно го испразнија крајниот исток од државава. Илјадници жители на Делчево, Каменица, Виница со бугарски пасош в джеп и торби полни храна заминуваат на работа по италијанските лозија. Меѓу нив е и невработениот Сашко Делчево, кој веќе трет пат оди сезонски на работа во Италија. Да печалиме. Ти нема подобро иднина во Македонија. Да идеме малку да видиме како е таму. За еден месец овие луѓе ќе можат да заработат и по 2000 евра, пари за кои овде треба да работат и по цела година. Многумина од нив земаат неплатено отсуство од своите работодавачи. Бех у Канели, сега сам по Алба, после Алба. Да искараме некој динар. Сепак најтешко им е на оние кои остануваат. Ние само да присуствуваме, да испратим некои деца. Не знам таму, тоа е околу Торино некаде, таа најразвината област на Италија. Камели легорика, така некако. Лозарство е претежно таму, земјоделие и тоа. А наче са во Америка, во Чикаго. Да, во Чикаго. Сум годин. Без зборува. Багаж чекам од Италија. Од момчето ми и сино таму и там чекам. Дека сезоната за работа по италијанските лозија го празни Истоков, сведочат и од транспортната фирма која е само една од неколкуте фирми кои врши превоз на сезонски работници. Овие луѓе сведочат дека само во една област во Италија има околу 40.000 македонци, а неофицијално во Италија има околу 130.000 македонци. До сега отидоа околу 200 луѓе, а од Истокот, од Делчево, Каменица, Виница најмногу има и селата, околните села. Имаме најава дека и сабота исто така имаме 2 автобуса до сега полни. Тоа е. Канели, Алба, Монфорте најмногу. Сезоната за работа по европските лозија започнува од Италија, пошто голем дел од овие сезонски работници заминуваат на работи по швајцарските лозија, каде работата по плантажите е добро платена. За 10 часа работа се заработува околу 160 франци. Сезоната на работа по лозјата за овие сезонски печалбари ќе трае до октомври, кога дел од овие луѓе ќе се вратат, но колку ќе останат.